Ристески. Молам еден од предлагачите да го образложи амандманот. Благодарам, претседателе. Колегата Петар Ристески, повелете. Со овој амандман предлагаме да се обезбедат средства во висина од 120 милиони денари за изградба на обиколница за тешки товарни возила, обиколница Исток од рудник Сивец до магистралниот пат Градско Прилеп. Тука се предвидува изведба на коловоз од 7 метри широчина со придружни содржини, пропусти, мостови и слично. Ова во многу ќе значи олеснување на сообраќајот како низ градот, така и за безбедноста на движењето низ градот, бидејќи се работи за тешки товарни возила и транспорт на големи тежини, транспорт на мермерни блокови, што претставува оптеретување на општинските улици, патишта, што претставува закана по безбедноста и имотот на граѓаните на Прилеп и затоа бараме да се обезбедат средства, бидејќи ова претставува еден од капиталните проекти за Прилеп. Благодарам.